This is so boundless, so is mine, mine. „Среќен сум дури и без себе“ е трилогијата на познатиот рок пејач, композитор и текстописец Горан Таневски, кој на 21 декември ќе биде промовирана и во Штип. Станува збор за три албуми во кои Таневски раскажува за својот живот на еден поинаков начин. Како што вели за M-Net телевизија, овде ќе биде промовиран првиот албум, наречен како „Вознес“, во кој тој ја опишува бунтовната младост. Еве ги завршуваме подготовките за промоцијата на првиот албум од трилогијата. Првиот албум е под име Ascent или Вознес на македонски. Така да во овој објект, Попај, кафе Попај, договараме и подготвуваме, значи, она што ќе се случи 21 декември. Ова е, значи, прв албум од трилогијата што е веќе подготвена, но публиката ќе може од година во година да се среќава со изданијата. Значи, Ascent е, трилогијата е наречена „Среќен сум дури и без себе“. Со тоа што раскажувам за својот живот на еден поинаков начин, бидејќи мојот концептуализам во животот, на кој без кого и не можам, концептуалното размислување во живот е всушност раскажување и отсликување на она што го кажуваш. Таневски топло ги покани сите заинтересирани, кои што се влюбеници во музиката, да повелат на промоцијата и заедно да ги испеат неговите хитови. Првиот албум е младоста. Значи, затоа е Вознесот, каде што чувствуваме дека светот е наш, но на еден многу поинаков начин, со интуиција, срце. И вториот албум е Мор, што раскажува средните години, каде што мислиме дека можеме да постигнеме сѐ во живот, всушност тоа се годините после 33-та, каде што човек навистина почнува да станува свесно битие и да размислува на еден многу поинаков начин, но ја нема таа мудрост што ќе ја стекнеш дури во зрелите години, за која раскажувам во третиот албум, „Среќен сум дури без себе“. Јас останува да ги поканам вашите гледачи на 21 декември, со почеток од 20 часот во кафе Попај, да се дружиме со тие луѓе што размислуваат, што и се надевам заедно ќе уживаме. Инаку Таневски е музичар и сестрен уметник, композитор, пејач и текстописец кој остави печат врз македонската музичка сцена врз својата плодна кариера, а е еден од имињата со кои се поврзува алтернативниот рок на македонската музичка сцена.